Ние се враќаме во нашето студио, каде што со мене утринава е професорот доктор Огнен Спасовски, добро утро, од Институтот за психологија во Скопје. Професор, јас ве замолив да се видиме денеска да поразговараме, бидејќи овој вид на масовни, да кажам, стресови кои што се случуваат, не мислам неопходно само во Украина, бидејќи таму се разбира се води жестока војна и тука нема спор околу тоа што се случува. Меѓутоа, украинската криза некако имаше еден цел бран од би рекол, вознемирување, стресови и така натаму на целиот европски континент. Јас и вие нема утринава политичките аспекти да ги разговараме, бидејќи вие не сте, предпоставам, експерт за тоа. Но се шири една психоза. Од една страна, јас и денеска пишував дека не целиот, особено на европскиот континент, но и во светот полека почува расте едно чувство за русофобија, тоа е една напнатост кон русите и така натаму, се прави притисок врз русите, без разлика дали се познати или обични луѓе, да се изјаснат околу работите. Од друга страна, настануваат едни психотични состојби, самите бевме сведоци на најнормална достава на бензин и на горива, луѓето едноставно на еден, да кажем, глас дека нешто ќе се случува, се редат по колонии да не снема и така натаму, што е исто така претпоставувам нормално. Што можеме да очекуваме, бидејќи, ајде да почнем, вие сте психолог, јас сум социолог по професија, ајде да почнеме со тоа како се однесуваат луѓето кога се сами, а како кога се во групи, бидејќи има разлика помеѓу тоа и најнормални луѓе кога се сами на еден начин се однесуваат, а кога ќе станат дел од група, особено ако е скалирана таа група со чувствата, поинаку реагира. Да, дефинитивно во право сте, таа групна динамика е различна од кога човек се однесува, кога е сам соочен со себе, кога е сам човекот условно кажано може би порационално индивидуално те да се соочи со изборите, со можностите, па да донесе некаква и порационална одлука. Додека кога е во група, има една несвесна калкулација дека веројатно ако повеќе мината, како со бензинот, случајот со на бензинските пумпи, ако повеќе мина луѓе го прават тоа, веројатно јас не можам да искалкулирам зошто, не можам да ги искалкулирам сите ризици, по подобро приклони се на масата и прави го тоа што и другите го прават. Затоа што ние сме предиспонирани да се однесуваме по условно кажано на теорија на детекција на сигнали, во смисла подобро е и да направам нешто што не ме чини многу, па макар и да не ме води до некаков очекуван исход, отколку да ја пропуштам приликата. Затоа што во таа една психоза луѓето веројатно велам и посвесно се водени од тој механизам дека можеби доколку не наполнам бензин, а што ако навистина снема бензин. Веруваме дека веројатност дека може би не е баш така, ама што ако навистина тоа се случи? И сега тоа што ако навистина се случи, ај за секој случај јас да си го направам тоа што можам, дава едно олеснување кај луѓето дека во смисла еве барем го направив тоа што можев да го направам. Па сега што и да се случи, јас сум го направил тоа што можам. На некоја линија тука се и суеверијата во таа смисла. Да го направам она што е до мене, па понатаму што ќе даде Господ? Што ќе даде Господ или некоја виша сила? И во таа смисла, дефинитивно, групната динамика е исклучително силен фактор што влијае на однесувањето на луѓето. Врши притисок и на, и на однесувањето во однос на руско-украинскиот, односно инвазијата на Русија врз Украина. Кај нас, вие рековте, русофобија, точно. Меѓутоа, во многу обштества ваквите кризи доведуваат до натамошна поларизација и поделба помеѓу луѓето. Причините за таа поделба може да бидат длабоки. Кај нас, колку се влијателни сега реков медиумите од секогаш во историјата, посебно на 20-тиот век, како овие традиционални медиуми ја заселува се тоа, тоа е добро обработена тема во сите теории, психолошки, социолошки и така натаму. Меѓутоа сега во последниве 20-ти на години имаме еден силен наплив и ова е можеби прва голема војна во која што социјалните медиуми играат. Парем би рекол за оваа западна цивилизација, бидејќи имало војни и пред тоа, трагедиите во Афганистан и во Ирак или во други места секако биле трагедии. Меѓутоа ова е прва голема војна во кој што голем судир на стариот континент, во кој, ајде, западната цивилизација директно засегната.
И сега имате едно седење, предпоставувам дека оние што седеле по неколку часа дневно на Фейсбук, сега предпоставувам додаваат уште по еден час седење на Фейсбук. Колку тоа сето влие врз психолошката стабилност и однесувањето? Многу силно. Многу силно, меѓутоа тука има сега еден нов фактор кој што не е познат во кој не е познат од времињата на традиционалните медиуми. А тоа е начинот на кој функционираат интернет медиумите. Веројатно ви е познато, но начинот на кој тие функционираат и алгоритмите кои почнаа да се создаваат и креираат од времето на Facebook и сите други медиуми и социјални мрежи понатаму, ги го доведува до еден феномен кога луѓето живеат секој во свој меур. Нели на англиски in their own bubble. Во смисла што кога човек еднаш ќе кликне нешто што е, да речеме, про-трамповски, постојано социјалните медиуми го хранат тој човек со нови и нови содржини. И постепено, луѓето, колку и да се рационални, се изложени фактички скоро исклучиво на содржини која поддржуваа таа линија. И луѓето, исто така природно, еволуцијски ние сме предиспонирани да веруваме на тоа што го гледаме. Знаете, во праисторијата, кога ќе видиме змија, ние не размислуваме, чека да размислиме дали е ова змија или може би не, или е некоја виртуелна реалност. Не, змија е опасност. Така што нашиот ум е предиспониран да им верува на сетилата, да верува на тоа што го гледа, да верува на тоа што го слуша, па дури потоа да преиспитува дали е тоа вистина. Така што во една комотна ситуација кога луѓето се кликаат на Facebook, на други социјални медиуми се изложени на содржини кои не се, содржини кои се онака нели лесни за конзумација, не прават напор критички да размислуваат. И тука критичкото мислење е клучен момент, нели? Не прават напор критички да размислуваат, туку постојано и постојано се изложени на еден ист тип на содржини и стануваат се поубедени и поубедени дека тоа е нивната вистина. Затоа на таа линија се и теориите конспирацијските верувања или верувања во конспирации. Човек кога така ќе се задои во една доктрина, нема, исклучително тешко е потоа, значи скоро невозможно да рационално да разбере. Па сите социјално-психолошки истражувања и комуниколошките студии за кои јас сум сведок во последните 15-20 години покажуваат и докажуваат дека луѓето всушност на интернет одат не за да научат нешто ново во најголем дел од времето, туку да ги потврдат ставовите што веќе и така ги имаат. И тоа е една парадоксална ситуација. Интернет е извор на апсолутно огромно, да кажам, шареноликост и понуда на информации, но луѓето сепак одат по тие, така наречени, утабани стази. Да, по линија на помал отпор. Затоа што да се вложи, односно, решавање на одреден проблем е ментално напор. Бара ментален напор. И сега, повторно реков, овие ситуации не се животно загрозувачки, па човек сега да мора да си каже себе се и морам ова да го решим. Туку тоа се, ајде да видам што има денес, што има ново денес. Така што, скип, ајде, ова да видам, интересно е. Од една таква позиција на, ајде да видам што има ново, луѓето секогаш, како што рековте, полесно, по линија на помал отпор, полесно им е да си ги кликна, да си ги отворат оние содржини за кои што веќе размислуваат. Сака, поентата ми е дека не е тоа некоја намерна стратегија сега ќе бар. Да, дори несвесна, да. Значи си ги потврдуваат затоа што им е нивна комфорт зона. Професор доктор Огнен Спасовски од Институтот за психологија во Скопје, да ве прашам, човекот е когнитивно суштество, меѓутоа следната исто толку рамносилно важна функција на мозокот е да обезбеди манипулација на информациите за да го сочува безбедно човекот да може да биде во некој баланс и така натаму. Значи, колку повеќе сме надразнети, информирани, толку повеќе се обидуваме да избалансираме за да не полудиме во крајна линија. Што се сега во овој наплив од стресни информации, од тврди слики, тие ќе потраат сигурно уште известно време, туку што почнат преку некои дени цивилни жртви да се зголемува бројот и така натаму. Што е препораката на психолозите като околу тоа балансирање на информациите? Како таа когниција да ја донесеме во едно, да кажем, врамнетежување со тоа да не изгубиме памет, бидејќи навистина се и сликите, информациите местимично ужасни? За жал, во ваква ситуација многу е
многу е тешко да се даде некој совет кој што навистина ќе биде ефектуиран во реалноста. Затоа што како да дадете совет на целото општество или на целата популација да критички да размисли. Тоа е скоро невозможно. Да беше така едноставно, немаше да ги имаме овие поляризации. Советот би бил навистина луѓето да ги примаат и да си дозвола, тоест да се потрудат да анализират информации од повеќе различни извори, при тоа да не бидеме оптеретени од премногу. Мислам, ситуацијата во Украина е застрашувачка, секако дека побудува огромен интерес, меѓутоа тоа не значи дека ние треба да бидеме преплавени 24/7 на медиумите, бидејќи секоја нова информација само дополнително, како што рековте, предизвикува емоционална, некаква емоционална реакција, некаква анксиозност. Ние уште не сме излегле од големата криза со пандемијата која што се случува еднаш во животен век, еднаш на 100 години таква голема криза. Луѓето во тој период на пандемијата беа подложени на еден континуиран, условно кажано, психолошки товар, што ги доведе до некоја научена беспомошност, апатија после 2 години, што се одрази многу силно на квалитетот на животот. И туку што помисливме дека еве доаѓа пролетан или омикрон слабе, се надевавме. После многу такви бранови на надеж, очај, конечно мислевме дека ќе се релаксираме и не задеси, мислам, се случува оваа криза која што, како што на почетокот спомнавте, сите се плашиме дека може да се одрази. Тука ни е паралелата со Бугарија, така што сликата е идентична со тоа што, нели, во многу поголем размер е ова со Русија и Украина. И неминовно доведува до уште поголема анксиозност која што на долгорочен план, како што реков, се надврзува на кризата со пандемијата и го влошува квалитетот на живот. Луѓето ја губат надежта полека, ја губат оптимизмот. Тоа недвојбено се одразува негативно на човечкиот потенцијал, на human capital, на нашата подготвеност, виталност, да се на демократските вредности, на нашата продуктивност, без оглед дали ќе има нешто или не, се одразува негативно на сите сфери. Професоре, тоа е предизвик и за возрастни луѓе, значи за формирани личности. Меѓутоа оваа војна и па и пандемијата, но особено овој вид на стресови, неверојатно брзо се шират по социјалните мрежи кај што младите се присутни. Значи TikTok мрежата е една од тие што најдобро функционира, Instagram и така натаму. Постариве се на Facebook, па таму се водат тие дебати и така натаму. А кога велам младите, говорам и за од деца од 5-16 години па нагоре, до нашиве студенти, претпоставувам и вие ги имате од 20-21 година, кои што се на работот тоа да станат здрави, ама не се здрави и ќе им треба уште некој да така. Што е препораката? Треба ли со нив да се разговара за ова? Треба ли со родителите, со наставниците, со професорите и какви да бидат тие разговори? Дефинитивно. Ќерка ми има 13,5 години и сериозно е навлезена во прашања, во дискусии, во читање, во расправи по овој повод, што значи дека децата уште многу, на многу пониска возраст, не на 13, на уште веројатно уште на 9, 10, секако согласно на нивното ниво на когнитивен развој, дискутираат и се заинтересирани, бидејќи тоа е глобална тема. Помалите секогаш гледаат од поголемите. Ако поголемите нешто зборуваат, сакаат и тие да видат што е ова. И родителите вообичаено сметаа дека децата се мали, сигурно не знаат и така натаму. Не е точно. Тие се цело време на интернет, тие гледаат порно содржини од 10 години, а камоли војна, Русија, Украина, што е, на што се сведува, бидејќи постојано, како што реков, се обкружени од различни толкувања. И поентата, што ми е целта со овој воведе што го даваме, е дека родителите и тоа како треба да разговараат. Меѓутоа, тука пак имаме еден критички момент. А какви се ставовите на родителите? Бидејќи и родителите, всушност, конкретно еве на темата Русија и Украина, не знаеме Која е добрата страна за многумина? Многумина... Конфузни се, збунети, уплашени, да, и така натаму, цинични кон се, цинични. Има и тој дел. И ова последното е најважно. Мене ме застрашува моментот кога се поистоветува некако, кога страдањето во Украина се става во објаснувањето за оваа војна, дискусијата се прелева на линија Русија-Америка.
а се игнорира страдањето на Украина. Како да украинскиот народ од 45 милиони жители нема право на самоопределување, па сега нели станува збор за дискусија и американците се виновни, и русите се виновни, па е окей, статус кво, и сега ја заборавивме Украина, нека страда. Украинците страдаат заради американците, што е тотално извртен дискурс, затоа што нели, тие како суверена држава си имаат свое право на окружување. Зошто ова го зборувам? Ако се такви ставовите на родителите, што очекувате, какви се ставовите на децата? Децата кои што растат, например 10, 12 години, 15, не е битно, а во ваква силна криза, кога почнуваат да градат вакви позиции, потоа тие деца се веројатно најголем дел од нив на 20, 25, 30 ќе имаат исто така такви радикални или конзервативни ставови кои што условно кажано одат по на матрица дека светот го решаваат големите и тогаш што и да се прави е оправдано. И тоа повеќе слојно се одразува и на овој наш менталитет, отомански менталитет во кој што дали, или султан менталитет, кога султанот може што сака да прави. Многу деликатен е периодот токму за формирање на овој тип на идентитетски и на критички размислувања, бидејќи навистина притисокот е ужасен да се направи тие, кога не би имало кризи, е притисокот ужасен, бидејќи е толку мултиплицирана можност да бидете изложени на информации кои што се и со комерцијална и со секаква друга содржина. Извинете што кажете, да. И затоа тука многу подфрламе на планот на образование. Тоа сакам да ви прашам сега. Што понатаму има ли, гледайте, јас предавам на неколку университети, моите студенти деновиве кои што се, ете, луѓе од своји 20-тина години, иако моите предмети не се директно, како да кажем, политичко, геополитички и така натаму, за социологија се работи, што исто така дел од сето. Но сакаат да разговарат. Истовремено, треба се биде многу внимателен, бидејќи сега наставниците, професорите и така натаму не се тука да држат политички предавања и лекции во некакви нормални процеси. И е многу деликатно ова што го говори да сега образовниот систем, како да се постави кон тоа, како да се избалансира, како да се... Бидејќи пак децата доаѓаат со ставови на своите родители од дома, да. А има еден значен дел од јавноста кој што, како што и самите велите, се збунети, цинични, со вакви, со накви визи, страни и така натаму. Да. Училишта, образовниот систем и училиштата мора да бидат одговорни. И ние веќе и во поранешниот систем образованието беше многу лошо. После транзицијата имавме шанса да имаме поквалитетно образование, меѓутоа тоа не се подобрува. Без разлика на која гарнитура е на власт, се прават големи киксови или не се прави тоа што може да се прави. Технологијата во последните 20 години е отидена, замислете во каков свет живеевме пред 200 години, кога почнал некаков организиран систем на образование. Денес каде е светот, а начинот на образование е скоро идентичен. Замислете каква парадоксална ситуација. Образованието и тоа како може нешто да направи, и односно има одговорност, бидејќи децата поминуваат многу голем дел во училиште, дури за огромно мнозинство децата и повеќе време поминуваат на училиште отколку дома со своите родители. Училиштата мора да бидат, образовниот систем мора да биде поодговорен, и училиштата, наставниот кадар, стручните служби. Затоа што вообичаено се префрала одговорноста на родителите. Да, родителите се примарниот фактор. Меѓутоа, ако децата поминуваат повеќе време на училиште и тоа како, тоа е простор каде што може да се развиват, бидејќи структуриран систем, каде што може да се развиваат пред се критичкото мислење, правилен начин на функционирање или развивање на тие вештини на медиумска култура, каде што би можело децата да разговараат и да размислуваат на поинаков начин. Меѓутоа, нашиот образовен систем не е флексибилен. Ние имаме обидени или за промени на образовниот систем, меѓутоа наидуваме на еден огромен отпор да не се менува нешто што и понатаму не е добро. Во која смисла да не се менува? На кој начин е нефлексибилен? Начинот на кој, еве, на пример, зошто денес ние немаме, зошто во нашиот образовен систем нема предмети во кои што децата директно во структурирана атмосфера ќе дискутираат за украинскиот конфликт? Без политика, без заземање страна. Мислите за важноста на... Важноста на конфликтите не мора да се дискутира конкретно. Меѓутоа, криза, бегалци,
Зошто не се зборува за тема бегалци, страдања на луѓето? Тоа се обштествени науки. Зарем на децата повеќе им е важно на памет да набубаат некои... историски датуми, например. Да, историски датуми и така натаму, а да не ги вежбаат во живо, во даден момент, во реален, конкретен контекст кој што тие и го живеат. Видете, еве, тоа е илустрацијата. Децата, младите, го живеат овој момент на војна, а не се дискутира. Туку се дискутира нешто што било пред 300 години. И потоа се оставени на тоа што ќе го закачат на некој стрим. Да, оставени се, како што реков пред малку, на некој алгоритм, кој ќе им го зацврсти тој меур во кој ќе живеат на едната или на другата страна. Професоре, гога ми се ова теми, се разбира дека ние не можеме да ги продискутираме овдека, но сепак да ве прашам и како психолог сега, дали е добар советот да и со ова излегување од пандемијата, па може би времево ќе стане поубаво за 5-6 дена и така натаму, дали е добар совет да се малку да се одморат овие справи? Бидејќи јас не припаѓам на оние кои велат дека ова е сега судниот ден за развој. Тоа е нова технологија со која сите ќе живеат, младите веќе ова име дел од, како да ви кажам, како да е дел од раката, да кажам, биолошки дел од. Сепак треба ли некаква дисциплина, некаква, како да кажам, на некаква диета може би да се препорача, не мора да биде остра, за да малку се одмори умот, когницијата, целова што не окружува, или може би само треба да се пренасочиме во тоа што бараме нови апарати? Да се... Невозможно е, повторно психолошки гледано, невозможно е да си кажеме или некому да кажеме и да очекуваме дека ќе има резултат, ако си кажеме, ај се, два дена или три дена да го ставиме на страна. Нешто на што толку многу сме навикнати, дури и психологијата кажува и дека не е препорачливо. Толку крупни залаци, тешко е да ги совладаме. Меѓутоа, развивање на таа дисциплина, се надоврзуваме на предходното, образовниот систем, поучувањето, критичкото мислење, повторно една мала дигресија. Ние тврдо задоените верувачи во конспирации не можеме сега да ги смениме. Ние на тој план можеме само... Зошто е таа желба да се верува дека се е резултат на заговор, дека за се стои некаква посилна причина? Знам дека ја прашувам голема тема, ама во психологијата зошто има потреба луѓето дури и за потполно рационална можност да си ги објаснат работите да веруваат во некакви зацкриени заговорнички планови? Затоа што ние го идеализираме човекот и мислиме дека вака кога ќе погледнеме денес каков е 21-виот век, ние ставаме знак еднакво помеѓу совршен условно премногу развиениот свет, ставаме еднакво со денешниот човек, со секој денешен човек. И ние мислиме ако човекот успел да го создаде ова, тогаш и секој посебен човек, посебно секој човек е еднакво толку развиен и способен и за рационално и за развој и така натаму. Не, човекот е крв и месо. Човекот ги носи истите гени од нашите прапредци од пред 100.000 години од саваните во Африка. Човекот не е идеално суштество. Човекот, психата еволуциски е мозокот, психата е развиен да се снајде, да функционира оптимално, а не совршено. Во тоа оптимално, ние сме преплавени, во секој момент преплавен умот, нашиот ум е преплавен со огромен број на информации. Јас како психолог знам или сум информиран не повеќе од 10% од се што се случува во целата психологија. Можам ли да знам за секоја друга наука? Ако во психологијата не знам, камо ли во другите науки? Така што секој човек преплавен со огромно море на информации, нашиот ум не е совршен за да може да ги испроцесира. И повторно по линија, многу економично, си заокружува една приказна. Човекот е сушт како Харари, што вели, човекот е битие на приказни. Потребна ни е приказна која ќе ни затвори еден гешталт, со кој што, и кога ќе си го затвориме тој гешталт, си имаме објаснување, сме си добиле одговор на прашање кое всушност нема одговор, ама не е правело анксиозен, си добиваме одговор и тоа барем за кратко време не релаксира. Парадоксално, но верувањето во конспирации дава едно краткорочно смирување на таа анксиозност. Долгорочно е многу штетно, но краткорочно и тука е коренот на овој проблем. Тоа речи си е станато догма, како овие верски догми, кои што го објаснуваат светот и тоа фактите што не може да ги... А кој е основата за настанокот на верските догми и религијата? Истиот е механизам. Кога во праисторијата гром ќе убие некого човекот, не стоел пред ситуацијата да каже
не сум доволно развиен, ова ќе почекаме едно неколку милениуми да се развие технологијата, па да видиме зашто е, не си дава одговор, ово се више сили. Дури ако би дозволите, и нема врска тоа со нивото на образование, јас абсолютно, мислам абсолютно, и добро образовани луѓе знаат да развијат теории за кои што мозокот да ви штукне. Ама механизмот е тој, затоа што и многу образованите луѓе имаат потреба за некакво објаснување и имаат потреба да си докажат. Знаете, со верувањето во конспирација е поврзана една, тој е многу сложен феномен, нели? Поврзана е една тенденција на потврда дека сум добро информиран. Кога луѓето ќе си го заокружат тој гешталт, веруваат дека ја знаат вистината. И тоа им дава една за нив добра позиција да се носат со сите предизвици понатаму. Професор доктор Огнен Спасовски, ви благодарам за ова утринско брифирање. Се надевам дека барем на некои што не слушат и гледаат, им дадовме можност малку да ги од гешталтот и од своите наративи да ги тргнат завесите, да погледаат и низ џабо што се случува надвор. Ви благодарам за ова утринско брифирање, Огнен Спасовски.